Добар ден, добро дојдовте во следниот програмски дел на денешната утринска емисија на Радио Пела. Овие неколку денови од последни денови од оваа календарска година се убав момент и пригоден момент за рефлексија и за разговарање на убави важни теми, таква и денешната тема со која ќе разговараме со денешните наши гости. И поради самата тема и поради карактерот на развојот на темата и учесниците, денешниот разговор ќе биде двојазичен, односно ќе разговараме и на македонски и на англиски јазик. Пред да продолжиме понатаму и да ве воведеме во идејата на целата денешна средба, да ги представам денешните гости. Денеска ги поздравуваме во Прилеп, преку врската на Радио Пела, Марина Георгиевска Китановска од Мировна акција, Елена Савеска, активистка од Тетово, и Јусуф Камбери, средношколец и учесник на програми и иницијативи поврзани со темата мир, за која што ќе зборуваме денеска. So as I have announced briefly, at the end of the year it's a nice moment to reflect on different topics, important topics, as the topic that we are going to discuss briefly today, the peace. And our guests are Marina Georgievska Kitanuska from Peace Action, the activist Elena Saveska, and Yusuf Kamberi, pupil in or a student in secondary school from Tetovo. The topic that we are going to discuss today is peace, youth activism, implementing ideas about developing youth activism related with peace and similar topics. Добро дојдовте на сите. Фала ви што се приклучивте денеска. Добро ве најдов. Здраво. Здраво, здраво на сите. Бидејќи мојот вовед беше малку долг, веднаш да направиме краток вовед во идејата и во луѓето кои што се инволвирани во целата ова убава иницијатива, наречена со млади мир се гради, како форма на младински активизам и разбудување на свест и за младински активизам, и за мир во нашите животи, заедници, градови, средини во кои живееме и функционираме. Во организација на Регионалната канцеларија за младинска соработка од Скопје и Мировна мисија и нивниот представник Марина во случајов како соработник или партнер. Па Марина, предлагам да почнеме со тебе. Би те замолил на кратко да не воведеш во темата, да кажеш неколку збора која е главната идеја на Регионалната канцеларија за младинска соработка. Како изгледа вашата соработка со нив, пред да продолжиме на самата иницијатива која што реализиравте во Тетово и Скопје? Ти благодарам, Звонко. Thank you, Звонко. Пред се поради обврски кои што Јусуф ги има, веќе се закажани, јас ке го објаснам се тоа, меѓутоа би сакала да му го дадам местото за излагање во моментот, бидејќи сакам да чуеме и слушателите да чујат и гледачите една перспектива која што тој лично ја доживеа преку оваа иницијатива, за да може да го ослободиме подоцна. I would like to give the floor to Yusuf, taking into account that he already has something planned and it is all again involving youth activism, I guess. So please. Okay, so I should talk a little bit about what we did on activity, right?
Yeah, what was your impression and what do you think is challenging? Кои ти се импресиите, кои се предизвиците? What do you think about youth activism in general? Што мисли за младинскиот активизм обшто? Okay, so my opinion on activism itself, it's especially, I mean, I'm talking about concretely for like Tetovo and stuff. The first activity we did was here, and it was at the restaurant, and we were just talking about, I guess, political views in a sense of like, because activism and political views go hand in hand, in my opinion. So we're talking about topics like sexism and homophobia, racism and stuff. And I think connecting to the second day that we went and talked about peace is a way of just like overall dealing with everything. So my impression of it was really nice. To say the least, I was really impressed by the mural. It was actually very pretty, and I think a lot of people will benefit from the people that were, I guess, painted on the mural, like, for example, Gandhi and stuff. So I think the impression of it was just like a part of it was like eye-opening in a way, like the sense of it just peace itself, like how to achieve it and to have peace around the people that you surround yourself with, and peace in inner self too, which is in my opinion very important. Yeah, thanks Yusuf. I will briefly translate on Macedonian. Yusuf gospodeli negovoto mislenje iskustvo поврзано со неговото учество на иницијативата за која што денеска зборуваме во Тетово и во Скопје, започнато со разговори со двете менторки предавачки, секако за ова ќе зборуваме подоцна, напомена дека бил импресиониран од предавачите, од идејата, од мислите, од споделените искуства и колку тие можат да бидат корисни и за заедницата, секако и за пронаоѓање на мирот во себе си, но пред се во заедницата. Она што го подлече е нивното учество или посетата на мурал кој што постои во старата Скопска ќаршија, посветен на мирот. Како тој мурал е направен, кои историски личности се вклучени, како порака која што не само освестува и те буди на размислување, туку и нуди некои одредници за пронајдување на мирот. Thanks Yusuf for your opinion. You're welcome. Do you think that you can personally benefit from this experience? Do you have any Of course. I mean, a lot of I've been doing volunteer work and being an activist for like the past 2.5 years and or 3 years, and I benefited from every person that I ever met, because everything just like sticks on you, and it's really nice to just like socialize and benefit out of the situations, because one of the main reasons that we went there was to talk about peace itself, and that can include a lot of topics into it, which is a great experience to have, because you get to like develop like your skills, and also you get to see people that are actually just dealing with the same stuff that you are, like, because it's hard activism here, it's people don't take it as seriously, so it's like nice to see that other people like you are volunteering and just being a part of like amazing stuff like these. Yeah, that's a great input about people not taking seriously many things, and youth activism as well. Го запрашав Јусуф
Дали смета дека тој лично може да има некаква корист од овие средби, од оваа иницијатива и на кој начин може истото да го воведи во својот живот и активизам? Тој одговори дека ова е многу важно за него, посебно земајќи во предвид дека и самиот е волонтери се занимава со младински активизм скоро 3 години. И дека многу му е важно и многу инспиративно да се среќава со луѓе кои што зборуваат на слични теми. Често тоа се теми кои што многу луѓе не ги земаат за сериозно и убаво е да се споделува и мислења и да се спогатуваат своите знаења и некои сет на вештини за разговарање и промовирање на мирот и сродни теми поврзани со мирот, дека се тие средби за него биле многу инспиративни, влијаат на него како личност, бидејќи од секоја средба може да извлече нешто важно за себе си. Јусуф, thanks a lot. Keep on with the good work. You sound like an inspirative person in your community, in the city that you live, and that is very precious, and try not to change that. Yeah, of course. Just to put the face to the talk, can you just shortly, I know it's via your mobile, just to say thank you and bye for the listeners and... Of course. Hi. Hi, everyone. Thank you so much. Thanks for joining us in Prilep and hope to see you soon in Prilep. Hope to see you guys soon. Have a great talk. Thanks. Have a great day. Thanks again. Bye. Да. Поради обврски нашиот инспиративен млад гостин Јусуф мора да се исклучи, но направивме, мислам, убав вовет во емисијата, иако малку ја започнавме, може би, обратно, но мислам дека веќе ни се кристализира идејата и темите за кои што ќе зборуваме. Тогаш, Марина, да се вратиме на тебе и со основните информации околу регионалната канцеларија за мировна, за младинска соработка, партнерството со нив и на кратко за двете средби во Тетово и Скопје, бидејќи тематски ќе ги разгледаме во текот на разговорот. Да. Оно што е убава вест кога се разговара за младински активизам е тоа што не само мировните организации кои што се бават со темата, како што е мировна акција, почнуваат веќе да влегуваат во темата автентични млади луѓе. Тоа можам слободно да кажам дека го прави регионалната подружница на Рајко, која што е регионална мрежа за младински прашања и поддршка на младински проекти од регионот на Западен Балкан. Сега веќе може тоа и да се работи директно со нив преку нивната канцеларија во Скопје. Имено во изминатиот месец не контактира и нас и други младински организации кои што работат на човекови права или на конкретно изградба на мир, како што е мировна акција, така што следеше процес на представување на самата програма, која што Рајко регионално ја има, и е базирана на 5 принципи од Обединети нации, така ги креираат нивните понатамошни иницијативи. Тие 5 принципи се учество на младите во креирање на политики, заштита на младите при работа во активизам, прашања кои што се актуелни помеѓу младата популација, превенција од радикализација и секако партнерство со други организации и реинтеграција. Тоа се 5 принципи кои што се базирани врз Обединети нации, врз кои што Рајко почива во својата работа.
имаше неколку средби каде што наш колега Емра Хареджепи беше присутен, меѓутоа одевме од разумот и логиката дека може би не канцелариските луѓе на мировна акција треба да бидат вклучени во оваа иницијатива, дека треба да бидат млади активистки вклучени, кои што и онака соработуваат со мировна акција. Тоа се секако Елена. Хвала ти, Елена, што секогаш си нели тука за да соработуваме. И младата новинарка и фотографка Арбнура Мемети. Така дојде да заедно со една младинска перспектива направиме мала акција, мировна иницијатива, со која што сакавме да, и мислам дека успеавме, да привлечиме млади луѓе, кои што млади луѓе понатаму пројдоа низ една отворена дискусија за мирот, темите кои што ги спомна произлегуваат и самиот Јусуфа произлегуваат многу природно во изградба на мир, како што се сексизмот, како што е хомофобијата, како што се расизмот. И секако посетивме еден мурал, кој што исто така иницијатива на млади активисти поддржана од мировна акција, но за тоа потоа не би да одзема многу време со информации кои што и онака ќе ги дискутираме. Секако ќе се вратиме на муралот, да, и на Скопје. Така, целосно се согласувам со тебе, убаво кога се има можност и прилика да се поканат млади активни луѓе, инспиративни, посебно кои што нели делуваат на локално ниво, бидејќи по суштински ја познаваат темата. Елена, добро дојде во нашата емисија и во Прилеп преку остваренава врска. Фала ти за одвоеното време. Може би дел од нашите слушатели се запознати, може би не со тебе, но може би го чуле твоето име и презиме поради твојата кампања Мисли малце, за тоа што исто така ќе зборуваме. Но за почеток би те замолил да накратко да споделиш твое мислење од овој начин на работа, како што беше ти вклучена во оваа иницијатива, како беше твојот пристап кон овие млади луѓе, кои што доаѓаат од мешани средини, и што исто ти излече од една таква средба со нив. Пред се благодарам на поканата, навистина пресова чест да се биде на оваа радиомисија, макар и нели преку електронски уреди или не во живо, да кажем, на некој начин. Уште една благодарност и до мировна акција за вклучување на тие младински активисти како мене и нели Арбнора во целокупната акција. Навистина беше интересно да се искориста, да кажам, некои што претходно веќе биле активни, повторно нели да го искористат својот потенцијал и исто да кажам на некој начин да го понудат исто повторно кон младите и да го насочат повторно кон младите. Бидејќи навистина беше од младите за младите. Иницијативата и целокупно, мислам, како праша, проектот беше навистина интересен. Се запознавме и да, беа доста различни или младите кои што учествуваа и на првиот дел на проектот и вториот дел, нели, кога се гледаше моралот и кога се зборуваа за и дискутираа нели темите кои што беа поврзани со мирот. Оно што ми беше, мислам, онака најинтересно и впечатлено, мислам, иако е предизвик да се работи нели со различни видови на млади, различни позадини, но сепак беше и убавина целокупно за таа работа. Всушност и не беше работа, беше повеќе уживање. Само што се отвараа темите, онака самите млади чувствуваа слобода да се окажуваат своето мислење, што мене ми беше најпријатно во душата. Како што каже Јусуф, се зборува за различни работи кои што и претходно може би имале мислење младите, но не им било слушното нивното мислење и она што тие мислат или можност или креирање на простор каде што би можело тие да го споделат. Исто така и да размерат некои податоци и информации кои што ги имаат помеѓу себе, односно млади со млади, без разлика на позадината кој што имаат.
Така да уште еднаш само би кажала дека навистина беше драго што работев и што бев дел од целокупниот проект и оно што најмногу ме остави впечаток е всушност работата со младите и оно што младите го споделува и го зборува, бидејќи навистина беше интересно и да се слушне гласот на младите кога стана збор за мирот. Да. Дел од материјалите кои што Елена ги сподели со учесниците, се дел од нејзините кампањи или акции, нашите слушатели и гледачи во случајот може да ги видат додека ние разговараме. Многу си активна на локално ниво. Исто така за тие што ги интересира темата, може да прочитаат со тебе многу интервјуа. Се трудиш да бидеш видлива не ти, туку идејата, нели, позади тебе. Земајќи го својот пример, како мислиш дека може да се зголеми младинскиот активизам, а истовремено да зборува отворено за важни теми во нашето секојдневие? А такви теми имаме многу. Како може да се зголеми младинскиот активизам? Мислам, првично некако да ги задржиме младите тука, што реално е најтешката задача. Но сепак мислам дека и дури нели, за време на пандемијата 2020-та година и преку мојата иницијатива, мислам, малце може да се забележи дека всушност не мора нели, млади да бидат тука во државата за да може да влијат врз политиките или активизмот да биде само она што нели, сме го знаеле порано дека мора да биде во живо. Оно што мислам дека може да го зголеми младинскиот активизм, особено младинскиот активизм е всушност да се даваат повеќе можности кон младите. Најчесто велиме дека иднината е на младите, но малце потешко оди процесот кога ќе треба се даде некоја функција нели, на некоја млада личност. Веднаш одат тие стереотипи предасоди кои што ги имаме за младите дека не се искусни, дека не знаат што прават, а всушност тие знаат што прават. И особено младите кои што се овие генерации знаат, имаат и можеби и повеќе информации за кои се заканите, што се случува и што би требало се направи понатаму нели во без разлика дали станува збор за нели за активизам, дали станува збор за водење да кажем на државата на некој начин. Така да мислам дека секое инвестирање во младите си носи свој плод. Така да дали насочување кон младите, давање на можности на младите макар и да зборуваат за одредени теми, навистина придонесуваат кон тие да бидат уште поактивни и нели возобновување или давање големо значење на гласот на младите, односно не само да се слушаат младите, туку и навистина да се реагира кон она што го кажуваат младите. Да. Марина, може би тука сакаш да споделиш некое твое мислење, бидејќи ти и твојата организација сте многу активни на оваа тема. А јас би пошлот, односно би ја поддржала констатацијата на Ели, дека треба да им се дава можност на младите. Таа причина и ние како организација сакавме и оваа мала иницијатива да биде реализирана, но и испланирана, од млади активистки. Тоа е многу важно. Секој процес е процес на учење, секој процес е процес на правење грешки и секој процес вклучува задоволство, како што кажа, или на крајот од денот да можеме да ги отвориме темите кои што не тиштат или кои што може би се помалку отворени во средините од каде што доаѓаме. Било тоа да е семејството, било тоа да е друштвото или било тоа да е училиштето. Она што беше интересно и како предизвик е, како што спомена, ели да ги задржиме младите. Ели направи повик, двојазичен нормално, како што треба да биде и како што се работи. И имавме 16 пријави. Од 16 пријави имавме 10 активни учесници и учесници. Од тие 10 повеќето беа на работилницата во Тетово, помал број дојде во Скопје. Меѓутоа тоа не е грешка. Тоа е нешто кое што треба да го негуваме и нели пренесувањето на искуствата на овие 10
млади луѓе кои што ги задржавме, чие што внимание го заслуживме на одреден начин, е врата кон отворање на други иницијативи, врата кон мотивирање на други млади луѓе. Така што мислам дека не секогаш треба да се земаат ригидно бројките, пријавените луѓе. Треба да се земи во предвид и потребата на младиот човек, можноста да се присуствува на одредени иницијативи, дури разговаравме и формата на иницијативи може би треба да се сменува. Не секогаш формата на, не знам, класична работилница веќе е интересна за младите. И затоа е добро да учиме од нив што е тоа што ги мотивира, што е тоа што е релевантно за нив на крајот од денот, за и ние нашите капацитети ги насочиме кон правилно кон комуникацијата со младите. Едноставно времињата се менуваат и не секоја форма која што давала резултати порано, треба да даде резултати и денес. Така, ето, така. Тоа да, накратко. Да, целосно се согласувам. Тоа што мене ми остави впечаток и многу ми се допадна во вашата иницијатива со Млади мир се гради, е дека токму тоа дека има форма на дискусија, како платформа, нели, за идеи, вид на провокација, што исто е многу важно понекогаш младите луѓе да се испровоцираат на собствено мислење, да се дојде до градење на собствени идеја, на собствени идеи. И секако тоа дека сте одлучиле да вклучите млади локални активисти и активистки, мислам дека многу е важно младите луѓе и дека им недостига на младите луѓе во нашето секојдневно живење и обкружување, лица на кои што можат да се воодушевуваат, можеби да почнат да ги сметаат за некои модели за следење, и тоа убаво сте го остварили во овој концепт, не само со Елена, туку и со Арбнора Мемети, која што ја спомнавме на почетокот, како искусен новинар, кој што прави нешто многу специфично, а тоа е новинарска фотографија, фотографии кои се и познати и наградувани. Не се сомневам дека и тоа била многу инспиративна средба. И само да го споменеме муралот во Скопје, кој што многу кратно го спомнавме денеска, ако не се лажам, автори на муралот се Велјон Кучи и Јетмир Асани. Марина, точно? Да. Автори се на целиот концепт Јетмир Асани и Велјон Кучи. Тоа се исто така долгогодишни сработници на Мировна акција. Ја направија иницијативата во исто време кога што беше креирана, осмислена и реализирана иницијативата на Ели. Тоа беше еден поттик за време на пандемија, на почеток на пандемија, да се стави младинскиот мировен активизам во функција многу конкретна со луѓе кои што веќе имаат соработка со мировна акција и кои што веќе прошле некои тренинзи за изградба на мир. Така што нивната идеја беше од еден дзид во чаир, во старата скопска чаршија, што служел за споделување на непристојни пораки помеѓу македонците и албанците, да се креира нешто кое што ќе остане и кое што ќе промовира мировни активисти, кои што се светски познати, кои што, како што кажа Јусуф, ке инспирираат поинаква порака до младите. Така што тие го објаснија концептот на креирање на самиот мурал. Мислам би дека можат да одат фотографии од самиот мурал. И беше инспиративна средба за тоа што младите се идентификуваа со таков вид на уметност. Уметноста треба многу сериозно да ја земе кога разговараме за изградба на мир. Мислам дека и преку иницијативата на Ели, и преку креирањето на еден ваков дзид на соживот,
полека може да стигнеме до вклучување и заинтересираност на младите. Да. Точно е, точно. Инако мора да се бара начини на инволвирање и инспирирање на младите да сакаат да земат учество. А еден од начините секако е избирање на јазик или медиум кој што тие го разбираат или им е поблизок. А уметноста секако е една од нив. Уметноста нели нуди можност за реинтерпретација на минатото, на наследството, на некоја идеја. Во случајов идејата е мир, кој што сите различно го разбираме, но најчесто кога мислиме на мирот, веројатно поголемиот дел од луѓето мислат дека мир, или би рекле, дека мир е отсутство на војна или недостиг на насилство. Некој таков во случајов би нарекол дури и стереотипен однос кон она што е мир, зашто мирот има многу форми, може да допира различни аспекти од заедницата, општеството, светот, телесноста, сексуалноста, индивидуалноста. И за да не набројува може би до недоглед, повторно би се вратил на Ели и незината, на една од незините кампањи или осмислени идеи за активизам, мисли малце, во која мирот има и е прикажан во различни форми и значења. Ели, прашањето е едноставно, што е за тебе мирот и кои форми на мир најмногу или ти е најважно и сакаш да ги промовираш? Мислам дека тоа е најтешкото прашање што некој може да ми постави. Кога нели се спомнува мирот, како што кажавте и вие, најчесто се спомнува нели отсуството на војна, отсуството на војна, кога немаме војна имаме мир. Сите мислат дека е така, но не е баш така. Мислам најмирен мир ми е позитивниот мир, односно работањето кон градењето кон мирот. Нели колку и да звучи идеално дека би можеле да имаме мир, сепак мислам дека е возможно да имаме да го имаме позитивниот мир. Целата идеја и како што кажавте вие за мисли малце беше како да се прикаже мирот, ама не с различни аспекти кои што се од секојдневието. Ништо што секој се среќава, некој што мислам дали станува збор за профили на луѓе или било какви различни ситуации, кои што сметав дека беа особено битни да се споменат, а при тоа да не се спомене мир, бидејќи како што кажавте вие се споменува тоа дека немаме војна, не знам зошто се зборува сега за мир. А најчесто кога се спомнува нели мир, сите викаа па имаме мир, не знам што имена вие што се нешто излегуваат надвор или што да протестираат и такви работи. Мислам дека особено и е важно да се зборува за мирот и да се зборува особено за позитивниот мир и за градењето на мирот. Беше навистина интересно кога се сретавме со групата кога гледавме муралот. Додека чекавме нели да се собереме сите да се видиме наоколу, првото нешто што го прашав нели да повторно се представат. Бидејќи не се знаевме сите со секого, но и првото прашање беше што представа мирот за нив. Некој од нив навистина беше интересно што си спомена различни аспекти од мирот, дали тоа станува збор за внатрешен мир, дали тоа станува збор за мир помеѓу заедниците, дали тоа станува збор за мир на себе си кон општеството или што очекува од општеството да се случи нели кон нивното постоење, кон нивниот начин на живот, кон нивното действување и бидествување. Па навистина мислам дека одговорот си го кажа и самите млади кога се сретнавме нели за средбата со моралот. И за мене представува мирот навистина тоа што и самите тие го кажа, се она што го представува нели и позитивниот мир, односно
отсутството на, на трите вида, нали, насилството, што ги кажува Галтунг, но исто така и останатите некои елементи кои што ги изоставил Галтунг додека ги, ги категоризирал, да кажем, на некој начин, но сепак ги надоградуваме со текот на, на времето и нели, секој аспект од, од свој субјективен аспект, да кажем, на некој начин, но сепак си го надоградуваме мирот како што, како што треба и, и, и доликува. Така, секако. Марина, накратко, што е за тебе мир? Да, за мене мир е кога гледам дека млади луѓе прават иницијативи кои што водат кон разбивање на стереотипите, кои што водат кон иницијативи за соработка, веќе не знам изближување дали е збор кој што функционира кај младите, што е тоа изближување. Меѓутоа, исто ме радува фактот, оно што го спомена и, и Јусуф. Многу често знаеме да се кажеме, а младите са политични, не знаат политика. А не му првата реченица во, во денешнава емисија му беше... ми остави впечаток тоа што политичките погледи, кои што ги разговаравме, водат кон активизам. И тоа треба многу сериозно да го, да го земаме кога, кога се работи со, со млади луѓе. Така што желбата е да се продолжи да се работи со, со млади луѓе. Како што кажав, за мене најважно е капацитетите кои што сме ги изградиле низ годините со сето наше поствоено и воено искуство и од војните од поранешна Југославија, нели, и од војната која што се случи кај нас во, во земјава, да го ставиме во функција релевантна кај младите, да пробаме да, да работиме на обществените наративи кои што се повеќе и повеќе ја поларизираат земјата, и да ги поддржуваме во секоја нивна мисла и во секоја нивна акција, онака како што тие сметаат дека тоа ќе комуницира со светот и со самите нив. Така. Јас би додал уште дека мирот, освен ова што вие двете го кажавте, мирот, јас исто го разбирам како взаемно разбирање. И не само на јазикот, туку и на културата. Јазикот и културата се две неразделни работи. Или живее во Тетово, или така, живееш во Тетово, или само си од Тетово. И сум и живам во Тетово. Да, да. Значи, мисли малку, Мендо Пакес, мислин Хари, колку е важно да работиме на овие теми и проблематики инклузивно, а секако во инклузивноста, освен културата, клучен дел игра јазикот. Јас разгледав сите твои материјали, се повеќе јазични. Некое твое наблюдување, твој заклучок за повеќе јазичноста на теми кои се важни. Дали тоа позитивно влијае, побрзо се пренесува пораката, или може би имаш и некои негативни искуства токму поради повеќе јазичноста на твоите идеи, кампањи и активистички, веќе може да ги нарекуваме насоки кога веќе работиш и со млади луѓе. Да, во насока на јазикот, правда нешто што сите онака кога го забележа и кога видо дека постои, мисле малце, беше триазичноста, да е чудно многу, многу зашто, зашто баш тие, тие три јазици, зашто не баш некои други. Првиот коментар кој што го доби беше во насока на зашто не и тускиот јазик да се стави, зашто не и други јазици да се стават, што јас само одговорев дека јазикот треба да им стои како само за комуникација помеѓу, помеѓу луѓето и за изразување се разбира. Но, за жал, јазикот е влезен во политиката и во партиските односи кои што ги имаме во државата и на некој начин се собира, да кажем, за, за политички поени, наместо за, за, нели, за комуникација, за, за разбирање помеѓу луѓето и такви работи, но
Навистина беше впечатливо, да кажам, кога се појавија пораките на три јазици. Имаш и позитивни искуства, имаш и негативни искуства. Јас лично сметав дека е битно да се напишат на јазици кои што се, да кажам, поприсутни во заедницата во Тетово, но исто така и нели да бидат, мислам, најмногу во насока на да бидат разбрани тие пораки и да бидат напишани на начин на кој што би биле разбрани и да се пренесе нели самата порак. Немаше никакви политички позадини, немаше никакви поточно партиски позадини, бидејќи секако има политика во секое нели действување во денешницата. Најмногу имаше негативни во однос на ромскиот јазик, односно тие што беа постери беа искинати или оштетени на било каков начин. Но исто така и в зависност од процентноста на присутност на заедниците и омразата кој што имаше во самите тие мала, се кинеше дали тоа беше албанското, односно постерот на албански јазик, дали беше тоа постерот на македонски јазик. Но само мене навистина и тие моменти, тоа кинење, да кажам, и тие шкртање, такви работи, само ми даваат порака дека всушност треба уште многу повеќе да се работи на таа работа. Што повеќе се кине, толку повеќе сметам навистина дека треба да се работи кон таа насока, но и всушност и беа таргетирани особени пораки, особено оние пораки кои што беа табу, да кажам, табу теми во Тетово и воопшто во државата. Па мислам дека уште останува уште многу многу да се работи кога станува збор за активизам, за мир, особено на локално ниво, особено во Тетово. Може ќе сакаш да споделиш некои од изјавите? Мислам дека ќе ги интересираат. Така, да. Доколку сакаш, слободно, ќе ни биде драго. Некои од изјавите од мисли малце или општо? Да, од мисли малце. Во ред, имаше, мислам, како што кажа, дека фаќаат различни теми и различни работи кои што беа поврзани со мирот. Имаше во насока на не треба се плашиме од полицијата, како што ги воспитуваме и учиме децата, всушност таква ќе ни биде еднината, не треба да мразиме и да односно не е нормално да се мрази. Јас и ти сме луѓе исто како ЛГБТИ, влакната расата и на женското тело. Навистина различни теми, онака си оно што сметат дека се битни да се слушнат и да се видат нели на во просторите во Тетово. Имаш исто така за менструацијата, дека е природна појава и такви работи кои што се навистина и додека и младите ги чита, веќе дел од пораките ги пишав и ги продискутиравме со младите на првата средба. Сметав дека е интересно, без да им кажам, без никаков контекст, онака што мислат тие за тие изјави, и голем дел од нив искоментира и за самиот јазик кој што е потребен. Има една изјава кој што е вистинскиот маж плаче, или вистинскиот маж не е војник, односно вистинските мажи не се војници, што онака ги заинтересира како што е тоа вистински маш и такви работи, дискусиите се водеа и кон самите зборови кои што се потребуваа во иницијативата, и мислам дека е интересно зашто и намерно беа ставени, да кажем, на некој начин тие зборови, и зошто, например, да биде вистински маш, и зошто да биде не би требало се плашите од полицијата, наместо не се плашиме, да кажем, од полицијата и такви работи. Но исто така и некои како наши, нема наши и ваши, туку богати и сиромашни, за да размислат малку или да речат зошто баш ти изјави, зошто на таков начин си напишани. А и младите самите реагираа дека всушност само ќе може да предизвикаат некоси провокација со самиот тој јазик. Што и беше, да кажем, на некој начин намерата, за да промислат малце, за да мислат малце. Луѓето кои што го читаат тоа и да речат, чекајте малце да видиме што се дешава, зошто баш ова го читам моментално. И се разбира да се менуваат тие наративи кои што се креираат со помош на јазикот, но исто така и со, нели, со слики, со други, нели, начини на кои што може да се анимира, да кажем, активноста на луѓето во општеството. Така, тие твои јазични конструкции може би се ископотливи,
но се многу добро формулирани и што е најважно отвараат простор не само за дискусија, туку и на интерпретација на некоја конструкција или став кој што е нели закоравен во целото општество или во некои локални заедници. Одлична идеја и мислам дека во секој регион и во секој град би се разликувала во тоа како ќе биде восприемана и гледана. И еве да искористам приликата и да се повикам и на Марина, доколку се отвори можност, би сакале да видиме дел од тие работи во Прилеп, па да направиме дури мал општествен експеримент. Ние од нашето радио би ја покријале таа иницијатива во градот. Секако, секако. Секогаш отворени раце за вакви креативни иницијативи, кои што не завршуваат секако само со герила акција, потоа следува потешкиот чекор, потоа следува дискусијата на локално ниво, како ги разбираме и восприемаме овие пороки и на крајот од денот што да направиме за да излеземе од стереотипните рамки. Исто така би сакала, бидејќи не е со нас, да ја поздравам Јорнура Мемети. Незината презентација беше во секој случај тематска, представена преку активизмот која што таа го практикува со фотографирање, така што незината презентација беше тематски опфатена за COVID-19, секојдневието во Македонија. Посебно значење беше дадено на загадувањето, ми се чини, на самите фотографии. Потоа имаше мала презентација, предпоставам бидејќи не бев јас во тето, меѓутоа сликите кои што ги гледав, како живее едно женско, полженско село во Полог и што работат жените од најмала возраст до најголема возраст и кои се тие скокотливи работи кои што треба да се земат во предвид ако имаме вакви средини. Што значи тоа? Исто така имаше фотографии каде што беа представени пожарите. Така што се мирот е поврзан со многу аспекти. Поврзан е со секојдневие, поврзан е со наративи, поврзан е со комуникација пред се. Така што секако, ели, да чекаме. Да, ќе ни биде мило. Мислам дека тоа е возможно, но ќе разговарам и ќе се потрудиме. Ви благодарам многу на двете и на Јусуф за одвоеното време, за идејата, ангажираноста, желбата и инстрајноста да промовирате вакве теми во едно интересно и комплицирано општество, какво што стана нашето. Правите одлична работа, многу потребна. И во тој дух ви посакувам мирни и убави празници, убави емоции и инстрајност во промоцијата на мирот. Благодариме и среќни празници до сите слушатели и гледатели на емисијата и благодарности до Звонко, до Радио Пела, до Ели, до сите вклучени кои што беа во оваа иницијатива. Благодариме од моја страна, јас се посакувам мирни празници и нели се најубаво. Да. Фала ви многу за учеството. Доколку нашите гледачи Gizex инспирира темата, повеќе информации може да пронајдат на секако на страните на организациите Мировна акција и Регионална канцеларија за младинска соработка, секако Facebook страната на Елена со незините акции Мисли малце, не сум сигурен дали има Instagram, веројатно да, јас ја следам на Facebook. А фотографиите од Арбнора Мемети се достапни на интернет и на многу други платформи. Ви благодарам за вниманието, имајте убави празници и пријатен остаток од денот. Благодариме, поздрав!
Ćao. Prijatno.